на сите. Денешната пресконференција на ова јавно обвинителство е организирана со цел да дадеме одговор на голем број на прашања кои што дојдоа до нашето јавно обвинителство. Воедно, денес, тоа што сме тука со вас, ја исполнуваме и обврската за транспарентност по нашето работење и доследно почитување на ова начело на кое што не обврзува Законот за специјално јавно обвинителство. Ја известуваме јавноста дека како и до сега, така и во иднина, а и вклучително денес, информациите кои што ги соопштуваме, ги соопштуваме во рамки кои што законските прописи тоа ни го дозволуваат, што подразбира дека доследно внимаваме на одредбите за класифицирани информации, како и тајноста на истрагите и предистражните постапки. Ја подсетуваме јавноста дека во целото наше постапување ние доследно го применуваме началото на пресумпција на невиноста, со тоа што укажуваме за постоење на основани сомненија, кои што произлегуваат од доказниот материјал во нашите истражни постапки кои што ги имавме до сега. Меѓутоа, потенцираме дека за нас секое лице е невино се додека со правосилна судска пресуда не се докаже спротивното. Најголем интерес и она што е примарна цел заради која што сме денес сите тука, е да се осврнеме на прашањата кои што ни беа поставени во однос на обуките за повлекување, на обуките за помилување од председателот Иванов. Сакаме да ви известиме дека истрагите и предистражните постапки продолжуваат. Рокот за поништување на одлуките кои што законот го препиша и законските измени го дозволија се разбира, се уште не е изменет. Така што ние очекуваме и веруваме дека председателот ќе ги исполни своите уставни обврски и ќе постапи согласно законските можности, па во насока на духот на владењето на правото ќе овозможи реализација на правдата. Нашиот став, како што веќе беше искажано од наша страна, е да има доследна примена на началото на владење на правото, што подразбира да не биде ова начало предмет на селективен пристап и предмет на било какви понатамошни ограничувања, бидејќи правдата не смее да има селективен пристап и не смее да се затскрива истината. Воедно сакаме да ја информираме јавноста дека ние се уште го очекуваме одговорот од председателот Иванов на нашето барање упатено за доставување на податоци во смисла на тоа од каде председателот Иванов има информации за осумничени лица во наши тајни предистражни постапки. Нашето барање беше упатено на 15.4.2016 година, со оглед дека ние добивме одговор, упативме ургенција на 9.5.2016 година и очекуваме дека и покрај дознењето на одговорот, сепак од страна на председателот Иванов ќе го добиеме бараниот одговор на нашето прашање. Сакаме уште еднаш да ве увериме дека ние сме тука и работиме. Значи, продолжуваат сите активности како во однос на предистражните, така и во однос на истражните постапки. Како што ви е познато, имаме 7 истражни постапки, во кои се опфатени 60 лица, а бројот на предистражните постапки е во континуиран пораст. Со оглед дека се тајни предистражните постапки, се надеваме дека јавноста науѓе разбирање за тоа дека не сме во можност во овој момент да споделиме дополнителни податоци за нашите предистражни постапки. Оно што би сакале да го кажеме, а изучително важно, е дека во овие предистражни постапки голем дел се фокусирани на финансиски истраги. Финансиските истраги за познавачите јасно е дека бараат одреден временски период за целосно да се собере и анализира доказниот материјал за потоа да може да се влече за заклучоци во однос на она што ќе биде производ на самата предистражна постапка. Сакаме да кажеме дека ваквото наше делување има исклучиво цел да покаже дека криминалот не е активност која што се испоја. Така што лицата кои што се бават со криминал, освен кривична одговорност, ќе сносат и материална одговорност, односно имотната корист која што е прибавила од кривично дело, ќе им биде одземена. Сакаме да укажеме дека нашето постапување е неселективно. Ние постапуваме согласно уставот и законите, третирајќи ги сите лица еднакви пред уставот и законите, без било какви исклучоци. Сакам пред да преминеме на прашања, сакам и морам, како подпарол на ова јавно обвинителство, да изразам загриженост за неточности поврзани со нашата работа, кои што беа проследени во одредени медиуми во изминатиот период. Ова јавно обвинителство доследно го почитува началото на транспарентност, целосно и секогаш се труди да ви обезбеди на времени и точни информации, како не само медиумите, току и јавноста би биле точно информирани. Ние ќе продолжиме со ваквото наше постапување во иднина, сите информации ќе ги објавуваме на нашата интернет страница. Со цел да
да нема погрешно интерпретирање и вадење од контекст на наши изјави, во иднина ви известуваме дека ќе биде објавуван на нашата веб страна неделен преглед на изјави кои што ова јавно обвинителство ги дало по повод новинарски прашања, па сите ќе можат да имаат увид и во официјалниот став и начинот на кој што информациите се презентирани од ова јавно обвинителство, а не од одредени медиуми.